Жителите на Казандол ја слушнале одлуката на владата да се раскине договорот со компанијата Сардич МЦ. Сепак во малото населено место малку сакаат да зборуваат за рудникот, а коментарите им се умерени. Велат дека се поспокојни затоа што биле досега под постојан стрес од минирањето. Се слуша тука дека минират. И по пато не може да поминеме. Селски пато се фатена, не, камионов лева, некој, дај Боже, некој дете ги разболе, пато се расипан долу. Да, беше, се слуша тука и дури мислат поти земетреси, и жените бегат вонка. Имаше така. Они ка провери, сами тоа ги пука, а пука малце, да некото изместена работа. А сега, пример, сега скоро неколку дена ка пука, многу страшно е. Најголем број од мештаните со кои што разговаравме велат дека рудникот го сметале како закана за загадување на водата и почвата, а тие живеат исклучиво од земјоделство. Од ридот на кој што е изградено селото Казандол се гледа рударскиот комплекс Казандол. Тоа е воздушна линија од околу 500 метри. Токму поради таа непосредна близина, жителите на ова планинско село се исплашени дека доколку рудникот Казандол се изгради и проработи, ќе бидат загрозени и сточарството и земјоделството, единствените гранки од кои што преживуваат тукашните семејства. Менаџментот на компанијата Сардич МЦ засега се воздржува од јавни коментари за одлуката на владата за еднострано раскинување на договорот. Засега се огласија само преку правните застапници, најавувајќи дека ќе бараат одштета.